Кога СДСМ е на власт, има институции, дијалог и сигурност. Кога ВМРО-ДПМНЕ владее, има закани, партиски списоци, има притисоци. Ние веруваме во демократија, а тие во послушност. Кога граѓаните зборуваат и бараат помош, ние реагираме. Преговараме, бараме решенија, а тие игнорираат, се прават како ништо да не е и заплашуваат. Кога ние зборуваме за минималната плата, за систем на раст на пензии, за грижа на граѓаните преку мерки, за цените, што зборуваше ВМРО-ДПМНЕ? За бугаризација, за предавства, за закани, за поделби, за хибридни војни. Едноставно, тоа се политички кукавици и политиканти, кои не ги решаваат проблемите, туку манипулираат. И затоа ниту сме, ниту можеме да бидеме исти. Почитувани присутни, сега кога Македонија е навистина во закана од ВМРО-ДПМНЕ, која туркаа државата во изолација, назадување, узурпација и повторно режим, вашата сила и вашиот глас значат повеќе од било кога. Без вас нема СДСМ. Без вас нема иднина за правдата. Нема иднина за еднаквоста и нема иднина за грижата за секој човек. Драги мои, нашата сила е во единството. Заедно можеме да направиме многу повеќе. Ако изминатите години беа доказ дека можеме да го промениме Берово на подобро, тогаш сега е време да го направиме уште поголемиот чекор, да го издигнеме Берово на едно уште повисоко ниво, ниво кое носи напредок, развој и просперитет. Со иста верба во подобро утре, да ја дадеме поддршката за СДСМ, за бројот 5 и за мене како ваш кандидат за градоначалник.